Јас сум Драгана Чифликанец, извршен директор на Адора Инженеринг. Да се работи во градежништво не е ни малку лесна работа. Луѓето на терен секојдневно градат нови приказни. Безбедноста на работното место е на прво место. Секојдневно заедно се грижиме за безбедноста на секој вработен. Само така, безбедни и здрави, почитувајќи ги сите правила за безбедност и работа, подготвени сме за уште многу нови предизвици. Јас сум Васил Зафирчев, актер и драмски уметник. Многумина сметаат дека да се игра во театар, па нема полесно. Но да се работи во театар не значи само да се глуми. Покрај актерите во театарот работат режисери, драматурзи, сценографи, костимографи и многу други работни позиции од помошно-уметничкиот, техничкиот и административниот персонал. Сите тие се подеднакво заслужни за секоја една претстава која ќе ве насмее или ќе ве растажи. Но за да нема тажни приказни зад завесите, секој од нас вработените во театарот е должен да ги почитува правилата за заштита на здравјето и безбедност при работа. И само така, публиката ќе може да ужива во секоја една наша претстава. А секој од нас вработените ќе знае да ги почитува правилата за здравје и безбедност при работа на секој свој колега. Бидејќи театарот е многу повеќе од само еден актер. Театарот е колективна приказна. Ниту една приказна не е целосна, доколку до неа не се стигне по вистинскиот пат. Македонско здружение за заштита при работа. Безбедноста на прво место.